Православните христијани денеска го празнуваат празникот на светите бесребреници Козма и Дамјан. Двајцата браќа исцелители имале дарба да ги лекуваат сиромашните, а имале и медицинско образование. Продолжиле да лекуваат и по нивната смрт преку молитвите во кои верниците ги повикувале. Овој празник го чествуваат и лекарите. Денеска со нашето присуство сакавме да го збогатиме празникот на сите лекари, Свети Козма и Дамјан. Затоа дојдовме тука да ги удостоиме нашите светци и да продолжиме да ги чествуваме за уште многу години. А воедно би сакал да му честитам и на новиот владика Тетовско-Гостиварски на неговото хиротонисување и се надевам дека и понатаму ќе имаме вака свети литургии каде што ќе има се повеќе народ. Во храмот Свети Никола во Тетово беше одржана свечена литургија со која чиноначалствуваше новиот тетовско-гостиварски владика господин Јосиф. Ова беше негова прва литургија откако е поставен за владика на оваа епархија. Сега и секогаш и во вечни векови. Господ те благослови, Царство Небесно. Верниците палеа свеќи и се молеа за здравје. Осветени беа славските колачи принесени од верниците кои денешниот ден го празнуваат како семејна слава или именден.